Помош отчајно бара тричленото семејство Воденски од беровското село Русиново. Тие се без покрив над главата, откако пред 15-тина дена им изгоре куќата, плевната, стоката, но и сѐ она што го создавале со децении. Сега ги молат хуманите луѓе да помогнат да оспособат две простории во куќата на постариот син, за да можат да ја презимат зимата. Апелирам до сите хумани граѓани, до секое претпријатие, до секоја фирма, кој може, со што може, секоја материјална или парична помош ни е потребна сега моментално. Сме во таква ситуација што, еве, секоја една мала помош за нас е добре дојдена. Постариот син Драги работи во Германија. Откако слушнал за пожарот во кој изгорела и целата негова заштеда наменета за новата куќа што ја гради во дворот, веднаш допатувал. Ќе остане овде уште некое време, бидејќи, како што вели, неговиот татко и брат кои имаат ментално заболување, не се способни сами да го изодат патот. Во моментот се згрижени кај роднини во соседното село. Сега е многу тешко, нема кој да подаде рака. Живееме во куќата на снаата на сестра, нема никој таму моментално, ама тоа е моментално, не може, може она ќе се врати од Виница и од кај знам. Тричленото семејство Воденски преживува од инвалидската пензија на таткото и негата што ја добива Маринчо. Покрај градежни материјали, потребна е облека, дрва за огрев и покуќнина. Сите хумани луѓе може да донираат, со што ќе се овозможи престојната зима ова тричлено семејство да ја дочека во топол дом.